Грегор пред Алдо да го победи да стане шампион прв пат. Сега не си ни у ранкингот. Јас сум шампион. Бројките мене не ме интересираат. Дајте ми го шампионот, ќе ви докажам дека сум шампион. Ама како сега? Ти многу збориш, многу влага во ранкинг. Еј, топ 10 си. Не, јас сум шампион. Топ 5 си. Не. Јас сум шампион. Како да ви објаснам? Ајде ќе сватите ваде. Станува шампион. Е како подосеа ви зборев дека сум шампион? Јас се понашам како шампион. Да. Како да сам себе не се саботираш? Не дека не знам што да правам, туку не правам тоа што знам. Пример, сурфер не бира да влезе у некој low level бран, не го бира некој никад што не би го, него точно оно што малце ќе го предизвика, што може би не знае дали може, да, ама би се обидел. Нема да се откаже. Толку многу ти го обзема целиот фокус на една најситна тривијална работа, што нео не ни останува ништо друго освен... Почнавме, може? Да. Ајде, book club, the inner game of tennis. The inner game of tennis. The inner game of tennis. Of penis. The inner game of tennis има, ама одма треба стопати да се повтори, не е за тенис. Да, не е за... Метафорите се, тениски. Човекот ќе пишувал или нараторот што ми е мене. Он е тенисер. Да, тениски тренер и дава примери преко, ама многу интересно ми се поклопи погрешка. Проектов што сум со Erasmus Plus. Аха. Што бевме во Литванија, се сеќаваш? Да, бе, да. Е, па сеќа одим у Турција следно, па ќе дојат они кај нас. И со Полјаците сме исто, четири држави. Многу интересно во Литванија имаше учење преко игра. Имавме као саат време задача, да си го објасниме ние преко тоа што ние го работиме. И за прв пат, у ствари, го ставив кросфит на професионално, рекреативно и деца. Mm. И три колони, професионално, нормално учиш кросфит за да си професионалец, нели, да дигаш тегови, гимнастичките движења, одење на раце и сето тоа го учиш со намера да го правиш. А и тоа горе-доле знаеме зашто луѓето професионалци тренираат кошарка за се подобри у кошар. Тој дел многу на кратко го тргаме. Овој средниот е многу интересен и со децата. Средниот е за рекреативци. Се што учат во сала, дури и начинот на кој се движат, ги прави подобри за бидат надвор од сала. Као се применува надвор, да. Ете така. И тука имаше многу интересно. Учење преку игри го среќавам и во книгава. И најпогрешка на свет ја предложив јас, не сакајки, не знаев шо. Ја негде до пола имав слушано пред 4-5 да. Години книгава. Од икс причини појма немам зашто ни ја не ми текне денес. Не ја дослушав и сега од почеток се ја фатив, нели, цела. И ме подсети со Литванија. Ама ти ја имаше и слушано пред Литванија. До пола, значи баш паралелно ти се... Не, остај тоа пред 4 години. После Литванија ја слушам. А, оке. А, после Литванија ти ја предлагам. Аха. И... Појма ја. Не е ни битно. Не ги поврзав. Додека ја читав се сетив на концепт. Оке. И многу интересно и ствари книгава е учење преку игра да потенцирам дека не е баш за тенис. Иако многу примери се од тенисот. Да. Не е тенис специфик. И баш оно интересен дел од учење преку игра. Ми се поврза ваму рекреативциве не даѓат подобри да се кросфитери. Него буквално кои лекции се превзимаат од кросфит и си го поврза ваму и многу да. Интересно. А за деца да не правиме муавет, одговорност, бројдане. Тоа... Слушање на авторитет. Друг подкаст за тоа треба. Да. И така натаму, и така натаму. И тука ми се поврзи, за тоа сега ме кажем интересно, е учење преку игра, е целава книга, у ствари. И вреди да се прочита. А оној делот што е за како до својот пик перформанс? Добро, тоа е... Тоа е другиот дел. Тоа е другиот дел. Да. Али нема врска пак ти пик перформанс на полето кој го работиш? Да. Не, пак ми е пак нема врска со тенис. Во својот живот, да. Нема врска со тенис и техниките и методите и концептите што ги воведува човеков, ќе ги спомнеме. Се како секој од нас да без разлика што ја да правиш. Без разлика, ќе ја поменуваме не мора да е спорт. Не мора. И секако дека е применливо за секој можен спорт, да. Ама и надвор од спорт у суштина како да сам себе не се саботираш и да си дозволиш на сам себе да перформ најдобро што можеш.
Е па тука е концептот со self one и self two. Е така да. Можеш па влагај одма. Да, тоа е. Е чекај, пред да влезеш, квоутот и тебе негде ти ја запишам, само мене ми тек направо. Од каде? Не знам, ова негде на почеток беше. Не дека не знам што да правам, туку не правам тоа што знам. Авторот тоа му се има увртено у глава негде многу порано пред да ја почне да ја пишува книгата, као многу често се наоѓал себе си, а и други луѓе гледал дека се наоѓаат во таква ситуација, дали на са негово искуство е со тенис над превари, ама многу често луѓе тренирале, вежбале, правеле, се спремале за кој знае што, и на дента, на моментот која треба да перформ, паѓа, не го дава максимумот, се закочува, се заглавува, и после тоа на сите изјавите НЗС им било, абе не ми, као пробуваш да им даваш совети, абе, и на сите им, абе не ми кажа што да правам. Не дека не знам што да правам, туку не правам тоа што знам. Ја на тренинг се поминавме, се знам, ја знам тенис како да играм. Ама кога ќе дое да перформ, не го правам тоа што знам. И тука е малце парадоксално self 1, self 2, у ствари. Зашто јас ова сум го приметил пред книгава, као и баш тенис, спорт, е со моментум. Моментум шифт. 2-3 поена, семе, опу се сврта мечот. Да. И овој сега го има моментум шифтер, ово, она. И сум го приметил многу одамна гледајки тенис. Доаѓа као блок од време, кај шо еден тенисер се става на аутопилот. Да. И буквално му треба ко за уши, ало, шо правиш? Ај малце фокусирај се. Форхендот, бам, поназад, ово. Е сега парадоксот е шо овде вика, играј без да мислиш на инстинкт. Да, е self 2, да, тоа ствари. Да, да. И преинтересно е као self 1, ствари self 1 е, да ги објасниме, свесноста. Да. Нели ние многу често збориме да бидеме свесни, да биде. Да, во многу ситуации. Меѓутоа, кога ти треба пик перформанс, оно е flow state, е self 2. Да. Кај што пушти го на инстинкт. Работата е завршена, влези во моментот и играј. Чекор назад. Оти рипнавме некако одма. Не, за парадоксот сакав да кажам. Ама чекор назад, тоа е еден од главните концепти што ги воведува авторот. Self 1 и self 2, оно како е тоа? Ола книга се задржа на тоа. Да не речам две третини. Собственото јас. Јас 1 и јас 2. Јас 1 и јас 2. Дека секој во нас има едно јас кое што делува како да е инструкторот. Тој што е свесен и тој што дава инструкции на телото. А, што го имаме спомнато, нека исклучува критичарот у глава. Критичарот, контролорот. Да биде тренер. Да. Да те советува како подо. Сите тие карактеристики го окарактеризуваат тоа јас, тој дел од нас. Кецот. Кој што сака да контролира, но и критикува, дури и позитивна често критика суди. Е лоша, суди и сето тоа. А тоа сам себе. Сето тоа што ние си го некако придодаваме како дека тоа е нашата свест. Еве еден банален пример. Тенисерот удира топката у мрежа мала и почнува. Ете, кретено, ти не заслужуваш. Еве, и вакалики, вакалите. Разбирате, мислам, за што станува збор. Тоа одма креира после негативни лупови и нормално... И тука влегува оној сноубол момент кај шо викам има блокови кај шо играат лошо. Да. А е парадоксално, зашо нели треба да стоиш само себе? Е, премногу ми се свијаше која почна вистински физички да објаснува што стварно се случува. Со телото, со стегањето, со... Да, со мускулот. Со мускулот. И многу интересно, ова ќе го пробам да го долам. Значи, вие сте сега супер у некака опуштена состојба и еве, ајде сега, и ние неизбежно тенис ќе користиме. Маваш мрежа и починјаш дури мало ситно коментарче да би... Зашто мам на... Требаше да почекам или што и да е. Тоа ќе ти предизвика, вика, едно мало зацврстување на вратните мускули. Па тоа ќе повлече малце рамењата да ги подстегнете, па тоа ќе повлече лактот да касни во реакцијата, зглобот да не ми... И угрчи. И неприметно ти физички стварно се имаш сменето и после се чудиш зашто не знаеш да мамнеш форхенд. Да објаснуваш он баш за сервисот, нели?
кои мускули ги користи. Сега ти кажам, размислуј. Е, и тука е концептот на self 2, односно јас 2, тој дел од нас кој што е на аутопилот кога ги прави овие работи. Ама позитивен аутопилот. Позитивен аутопилот. Оти реално, ако пробаме ние свесно да размислуваме што се е инволвирано у еден форхенд удар, па сигурно не рачунаме ние физика и математика на движење на топчето, ротација, спинови, кај се одбило спинот, па у кој, која милисекунда од рамото, кој мускул да го активираме. Значи, тоа е бесконечно комплицирано, ама себе, ја, себе еден, јас еден, тоа пробува да го прави. Да. Тоа му е работот. Јас еден пробува тоа да го прави. Ај се појако, ај се од тука вано. И сака да праќа инструкции на телото што да прави. Ама, ако се подсетиме дека телото, са предпоставуваме поминало илјадници сати тренинг предходно, не мора ти на телото да му даеш равенка за спинот на топчето, знае тоа све. Горе доле на осет. Ама тоа знае, не е некоја магична карактеристика на ваздухот. Вистински знае, некој дел од нас подсвесно, вистински ги калкулира тие милион калкулации. Ама благодарение на искуство. Ама благодарение на илјаниците сати, на мускулна меморија, на нешто што се случува у мозокот, што не ни знаеме веќе. Ама интелектуално не знаеме, ама искуствено знаеме дека се случува. Постои тоа. И сите сме го осетили. И сите сме го осетили, затоа што ти знаеш ракет. Не мора ракет, да е тенис, друг знаеш шутне кош, да возиш точак, да сваќаш рамнотежа на точак, кога како да држиш. Кога си можеш да пишуваш на тоа. Да, не, не тоа е невероватно свесно, комплексна операција. Колку прсти држам цврсто, да. Не ли е, а вамо ако... Па, се да знаеш ти свесно, кога пишуваш еден збор. Што значи има дел од нас и тоа е. Се бориш да пишуваш. Баш така, ќе се блокираш, нема знаеш да пишуваш. Ево книгава концептот како го става под една амбрела е тоа свое јас 2, self 2, интуитивното, несвесното што едноставно остава да се случат работите, flow. Ќе влеземе у flow, да. Ми е мене ау преубава тема. Еден го објаснува self 1 и self 2, дека self 1 ти е како жолт стикер ноут способноста, а Self 2 ти е како NASA суперкомпјутер. Е, бра. Остај го NASA суперкомпјутер на каравати, на стикери е примитивни, че си ги напиш. Да, бе, да. Буквално е заради. Да. Иди купи... Са, сака... Не. Иди купи леп од продавница. Тоа е инструкција. Да. Ама не му кажаш на телото стапни еден чекор, па сега навени се, па овој мускул. Тоа е бесконечно комплицирано е. И сега тоа има левели. Е, левели, има еден куп. Ама тоа се некако тие две страни, што сигурно сите сте свесни дека ги осеќате во секој момент во себе. Како да дел од вас е тој што дава инструкции, а друг дел од вас е тој што ги слуша инструкциите. У реалноста може би и не постојат овие две работи. Ова само ние искуствено така. Го искусуваме дека е, ја давам инструкции и сега ако телово не е ни мое, само ја му кажувам на телово и сега тоа прави го. Не, ама искуствено така го осекаме. Танцот е интересен. Танцот е интересен. И тајната е дека пик перформанс се случува кога оставаш на јас 2 да работи. Да. Арно, ама, како што и првата изјава, не дека не знам што да правам, току не правам тоа што знам. Уствари, извини, ти кажа не ги мери спиновите, математика, стапнала. Зато имам многу едноставни инструкции у тенис. Секогаш гледај го топчето. Да. И ти го гледаш секогаш. Намести се... Антиципација, ти антиципација да си размислам, сега он ќе удри лево со спин, ќе се од... Е бил мајка. Ти да, да. Ама некако го гледаш, не знам како да ти го кажу. И што ме израдува многу, by the way, не ти ни спомнав, значи книгава стварно сум знаел за неа, за тоа што знам за тој другиот Пит Керол, што е NFL, нешто, знаме за еден друг Джервейс, што е сайко, перформанс, коуч... И они сите ствари од книгава имаат учено. Исто и јас друг подкаст што гледам,
три работи од овде. Да. Да не забравиме од овде ли? 80-тите? Стварно е тоа да, нега, ова од 80-тите. Ја мислам дека па да модерниот не ги ни спомнува. Мене ми личи ова е такво некое античко знаење што како да е скриено веќе, како да е подзаборајано во времето. Ама и наслов мислам дека малце зборот ми не, беше продав. Зборот ми беше многу од современиве тенисери како да не практикуваат ствари од книгата, ама Джокович како да практикува. Како да ја има отклучено тајната што овој у времето на и Федерер многу рано у кариерата имам примери со него. И што ме изра да тоа се да таму тргнав. Што твоје веа слушала гле. Читам правам теоријава ја знам, окей, а by the way, иначе стварно една вожња на тренинг. Значи ако некој некој ви се 1.23 сата и нешто. Небе нормал ја пуштив на Audible, кој е заинтересиран, 4-5 сата трае. 4.5 точно. Байкерите меѓу вас ки се пуштите на една тура и за една вожња книгава се поминува и стварно ми беше интересно, муабетов ми беше пола и поише, ја слушам и да, окей, знам. Јас еден, јас два, познато ми е да флоу знам. Ама се подсетив. Сум ги подзаборавил. Ми идеше така некако како у бекграунд и ме подсекјаше на моји искуства паралелни на тоа он што го опишува. Он опишува некој си тенис надпревар, мене ми текнува на еден тренинг у шума у Франција, значи имам ја едни, ки ги споделам после три мои незаборавни флоу искуства. И на крај која почна да реди actual техники за како да влезеш во јас два. За како да го исклучиш овој инструкторов да не ти брмчи. Како полесно да користиш техники кои што ќе те fast forward некако, да те внесат у флоуто, да те внесат... Со други зборови, како да се препуштиш на интуитивното твое, физичко, како телото да си го препуштиш да игра кошарка перфектно, да игра тенис перфектно, а да не го преоптоваруваш со инструкции. И имаше наредено техники и без книгава, ќе ги кажеме на крај. Не, не, ти е на крај шо беа. А, мислиш у книгата? Да, бе, да, имаше да. На крај. Да. При крај. При крај. Едно со три, едно со цел два. Цел чаптер, 7-8 ги нареди, да. Да. By the way, он нареди као 7-8, ама сите се базира на една работа. Екстремен фокус. Да, да. Што е малце контра... Како до? Да. Контрадикторно е на ова што го збориме, ама ќе стане јасно после кој ќе објасниме техникат. Е, сеја многу, многу, многу добра метода е со не се суди. Don't judge yourself. Тоа беше starting point. Од тука треба сите да почнат. И дали малце почна да го применуваш? Ја одма трчање имавме некој 20-ка, и нормално, главата на 1000 страни, ти мисли ти ова, не сум спремен, како ќе издржам цел маратон, ќе можам ли, нема ли, не требаше, бла, бла, бла. И цел тој процес го пројаш, и зашто се сојиш, престани виш. А јас сум одам, мислам одам, јас сум 3-4 години така. И не се судам. Има, шо полесно ова трчање. Иди пред крај, и дали тржаш 1000 километри или 5, задниот секоја што е најтежок. И тоа, добро, дали за 40, 60 или 20, и исто е, 61, 2, и пак ти е тешко. И ја стварно е да престани да се, престани више, темп, не гледам пейс, не гледа ова, полек. И ми ја растерето е глава, да. Много лесно. Ти треба да си праиш, како пример, дури ја слушам, ама знаеш како, ти ако жив се фатив. Ти си тренер. Да. И која тренираш некој у сала. Ема, јас не ги судам нив. Тоа ќе кажев. Ти друг не судиш. Не. Затоа што ти како тренер го гледаш као ова е само нешто што треба се сработи. Да. Резултатите се поучни секако. Дали си ги направил репс или не си ги направил, информацијата што ќе ја добиеш од субјектот ти е корисна. Како тренер, како однос да, да. Тренер-атлета и ти атлетата не го судиш.
А, не успе, окей, ќе знам за нареден патрон. Се ти е информација, се ти е корисно нешто. Дури комфорт им давам на нив, што сами се судат. Е, викам, јас... Се е подобро од ништо. Е, пред колку години беше, која ја решив да тренирам како про за трките байкерски, ја така си го применив на себе. Јас се сватив како... Со несудечки овдел? Да, ја несудењето, дека ме праша како дали го применувам, го применувам, ти викам 4-5 години и го применувам. И, ама јас си го направив не како тренер-атлета однос и сега да си кажам... Абе, да беше тренер на себе, така ли ки си се понашаше? Не, и мене ми беше као, абе, човек, сега си као, као некој мајстор, као некој, као некој, што тоа му е работа. Он иде на работа, му дале да мава у фабриката нешто, дошло 4 и си оди од работата. Така, и тебе, програмот е тој. Тоа, бе, ти имаш задача, сработиш, што те интересира како било пулсат, не биле, ватите, интересно, си исполнил, не си исполнил, знаеш дека ова е пат што ќе трае цел живот, целта е нешто неопипливо, нема цел, нешто се водиме по искуства, по некои, свакаш не се оптеретуваш со пласман, со пари, со, знаеш, така некоја виша цел. Да, бе? Веќе си си ги прифатил тие предходни работи и се ова последно, вали? Затоа ли ќе се судиме? Не? И мене ми е тој односот. А, и често кога викам однесувај се како професионалец, ја на тоа мислам. Професионалец како, како работник на кој што тоа му е професија. Така мислам професионалец. Атлета кој што тренира за живот иде на работа. За да по-добар живот. Тоа ти е тебе сега задачата да се загреш, да се истегнеш, да пиеш, да се мачкаш, да отидеш на масажа, да спиеш волку, да јадеш волку, така да истрачаш волку, да одмориш. Шта, кој судиш? Што судиш? Знаеш што е најинтересно? Ти сам си си го задлаш. Така да? Возење доко професионалец. Да. Тренирањето. Да, да. Никој тебе друг не те тера со сила на крајот на денот. Да. Пријатно, фрли точа кој чаопио кој ми се. Да, оно е Кабиб Нурмагомедов, знаеш што им вика? Умарен си? Да, оди си. Да. Е, шампион ќе биде следен, некој што има врска. Така. Си шампион? Ба те, секој ден? Да. Ама не ќе ми јас интервју. Тоа е. Кој не ќе има некој друг што сака, чекаат наред, знаеш колку луѓе. Исто да. И со ова. А на крајот наред ти сам си ја задаваш. Никој не те тера, ти шампион со сила си. Така да, да. Прв и може би еден од најважните чекори у било кој таков патко нешто е си, сам си се фател. Сам да. Си го стеј. И сега не се осудува. Судење остај тоа. Да. Не постои се. От денес па натака нема па, судење. Леле ке бидне нема да би. Не ти е гајле. И ти па некој друг му го заболе. Нула како бодова. Како ти беше она Nobody Cares? Nobody Cares for Harder. Ето ти го па. И, ама и стварно е така. Буквално. Ти се судиш, а оној други го заболе за тебе. Буквално го заболе. Го заболе за тебе, нити па друг некој го заболе за тебе. И заја ти уште... Уште и рекреативен подвиг. И ти за себе највеќи хейтер да си бидеш. Глупост. Да, да. Нема никакво. Ама има кетч. И позитивна критика знае да заебе работа. Ке се опуштиш? Тоа јас еден знае да направи и... при добар удар да си даде и многу јако, многу позитивен добар коментар и си мислиме дека е тоа безопасно, ама тоа автоматски креира се очекувања. Така што после judgment беа да. Беа очекувањата. Expectations од кои што и да се реални, и да се нормални, и да се минимални. Самиот факт дека постојат значи дека го активираш јас еден и почиња притисок. А активирајки го јас еден, значи дека не си во јас два. Значи не си во флоу. Излезен си. Тоа е, значи, judgment out, наредно е expectations, очекувања. И негативна и позитивна критика неминовно ќе креира очекување. Буквално. И ако е негативна, имаш очекувања, окей, ако не треба вака, значи треба вака. Ако е позитивна,
е афирмација. Аха, значи вака треба. И пак. И ако гледаш дека нема да исполниш, почнува. И не дека ова саја е deal breaker. И саја, еј, ти си даде позитивни коментари, готово од наредниот удар све се сруши. Али почеток на... Ама те одалечува од јас два. Те одалечува од играње без мисла. Како секое неосудување свесно. Редо е, ништо страшно. И за тоа назад на професионалецот. Како до доброто, така ова е чекор повиску. Едно по едно. И за тоа исто се очекувањава назад на професионалецот. Ти си у фабрика, бе, брат, имаш таскови, ден, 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 ден. Што замараш се очекува? Кој ти кажа дали требало стопај? Бе, чукај, бе. Чукај. Чукај, мавај, кревај, трчај, што и да ти е задачата. Кој нема тоа, избриши очекувања. Тоа ти е таскот за денес. Чао, пријатно. Буквално на процесот фокусира се. Е, така. Како шо беше твоено, шо беше оноа со трката? За секунда, две, за две, три места, како беше невлагањето? Ти на шо беше? На процес или на... Да, ја бев обсенат со... И најдобриот резултат, да, овако? Да. Quiet your mind, претседнеш се го судиш се го потек и добар и лош. Е, сега тук имаме пример со Федерер, устарен, или ти кажу. Многу рано кариерата, не знам дали знаеш, Роже Федерер бил многу бесен. Да, многу. Као кршал ракети и слично, и од... 16-17 години, нешто така. Так, 16-18-19 више, као почиња да гази. Не знам како, не знам зашто. Спортски психолог. Спортски психолог. Нешто слично на ова му кажува. И он престанува да се суди и престанува и добро и лошо. И едноставно, вика, ако го сгрешам поенот, се фокусирам на наредниот поен. Ако го добивам поенот, се фокусирам на наредниот поен. Идеме one point at a time. No. И таа методологија он ја убацува, ја применува и 21 Грен Слеман, премногу се нереал. И тогаш Федерер станува Федерер. И тогаш станува Федерер. Смирен. Смирениот, што го сака ладен, публика, фен фаворит. Нема ups and downs. Премногу ретко. Да. Премногу неколку пати на прсти се врат. У кариера. Да се накручи нешто. Со Дел Потро, финалето US Open и уште еднаш два пати. Да. И на пресконференција пар пати нешто диске. Няма тоа е на пресконференција, не е на овак. Така да, тој пример сакав, а следно е Egg the Part за навиките. Е, сега, тука имаше за навиките као лоша да замениш, малце имаше тука, ми се коси тоа, со некој работи. Кој е? Па да ме лоша навика да замениш, не се откажува од лошата навика, да ме додај добри навики. Нешто у тој стил беше. А, никогаш не се, аха, ако сакаш да... Ако сакаш да се ослободиш од лоша навика, не се ослободуваш од ослободувајки се, туку од заменувајки ја со нови, со други. Створи нови. Да. Али од некој навики треба да се ослободиш инстантно пред да ствараш добри навики. Аха. Некој ако е наркоман или алкохоличар или некој такви проблеми ако имаат луѓе са, иди кажи им на нив. Абе, ај створи 5-6 добри и оваа ќе избациме. Дечко, се тресам физички, хероин ми треба, како ја ти објасно? А, ти не разбираш. Или па, алкохол е исто физичка зависност. Ама тоа е потешко. Па да. Не, потешко е туку така он сега да ја батали таа навика. По-лесно е да ја замени со друга. Ама пак е тоа процес што не е туку така. Многу е плюкни па залепи објасно. Да, што не е туку така. И... Да. Аха. Тоа малце ми беше... Добро. Има еден момент тука, например, како... Изгледа некоја угорница сум имал на вожњата тоа. Како да замениш добра, односно да ја би го направил да заменам, како да створам. Ова, не знам кога го зборевме, као... А не, ова, никога епизода не сме го зборев. Act the part. Шампионот се понаша како шампион, пред да биде шампион. Ова Конор Мегрегор 100 пати го понашај се како како да што си... сакаш да бидеш. Да. Ако сакаш си CEO, а си некој lower level, да. Како многу е едноставно. Како кој сакаш да бидеш, како тој. Кои се неговите навики? Да. Тие ги сакам. Добро. Однесувај се како да си веќе таму кај што сакаш да бидеш. Како да си пристигнат на дестинацијата. Да. Act the part. Да. И тоа е многу јако.
Знаеш колку пресконференција ме Грегор предалдо да го победи да стане шампион прв пат. Сега не си ни у ранкингот. Јас сум шампион. Бројките мене не ме интересираат. Дајте ми го шампионот, ќе ви докажам дека сум шампион. Ама како сега? Ти многу збориш, многу влага во ранкинг. Еј, топ 10 си? Не, јас сум шампион. Топ 5 си? Не. Јас сум шампион. Како да ви објаснам? Ајде ќе сватите ваѓа. Станува шампион. Е како па до сега ви зборев дека сум шампион? Јас се понашам како шампион. Да. Ги купува колите, се понаша флеши, меѓу со fighting шампион што следува од некој работ. X the part. Да. И на крај кој ќе му го дадат белтот вика this is familiar. Како каде ме како е чувството familiar? Познат. Познато ми е, знам. Во 100 пати сум се видел, знам дека сум шампион. Да, да, тоа е многу. Луѓето го знаат него повеќе него самиот шампион што го знаат. Буквално act the part. Он дае пример у книгата за еден. Не се сеќавам за што. Кој му помагал, му дал некој друг тенисер имал проблеми и он му кажал као абе однесувај се сега како а не, кој ти е идол на тебе? Не, истражување. Некаков си, некакво истражување беше како тест некаков. Ама пак беше некоја спортска вештина. Група луѓе и сега треба да, не знам, и да мава топчење кузне, не, не ми текнува што беше, ама група луѓе, окей, ништо, немате инструкција, идете, мајте таму што е вежбата, а на другава група луѓе, аха, замислете се, не, глуми го тој играч. Так. Ти се ако ќе идеш да го... Ова беше примерот преко гледањето. За како се учи. Да. Како, глуми го тој што ти е идолот. И иде и екчуали по-добро да перформира. Што пробуваш да играш како некој враќа раката, знаеш, да, технички да си свесен и почнуваш да оваку. Да. Е, па тука се више техниките. Вали да се заинтересиравте малце поише за темава. Тука идеме сега на кај флоуто. За тие техники. Е, па ај у свари пред да влеземе у техники да објаснуваме флоу. Embrace the challenges. Е, сега ова е, може би сме озборили, може не, не е битно. Трешхолд. Трешхолд многу го знаат од... За прагот? За прагот. Ама за шо го спомняш ти? Пример. Аха. Сурфер. Не бира да влезе у некој лоу левел бран. Шо ќе му биде? А, прагот за флоу. Е, прагот. Тоа е трешхолдот, устари. Да, тоа е праг, праг. Трешхолд е праг, устари. Не го бира некој никад што не би го. Него точно оно што малце ќе го предизвика, што може би не знае дали може, да, ама би се обидел. Нема да се откаже. 4% над тоа што мислиш дека ти е најдобро. Да, имаш со процент. Ова е со Никола епизодата, бугарот на него му е трешхолд. Он е трешхолд на нашиве деца што се една година помали од него. Да. Тие што сте ја гледали у понеделник епизодата, еве перфектно се поклап. Да. Како ви кажа, до колена сум максимум. Mm. Колена е пола тело. Да. Што значи, да, има елан да пробува да го брка и така он напредува подобро. Нашиве и едно тело да се позади, ама, ама тука сум. Чекай, ово е најдобар, то, со да него се, тука пливам. Е, исто ово и ова. Најди некој прак што е 4%, не знаев дека е. Некад го имаш, кажем, ама... Не, некад, некој мереле. Идејата е дека... Една од начините е на кои што ќе влезеш во флоу, да, е во вештината која што ја работиш, ако си знаеш кој ти е некаде максимумот во тој момент, предај се себе, прифати си предизвик кој што е малце над тоа што мислиш дека можеш. И тој мал додаден притисок ќе те форсира и ментално и физички да влезеш во таков абсолютен фокус у кој што ќе го изгубиш. Точно. Свесното, ќе го изгубиш јас еден затоа што ќе бидеш обземен од задачата. Бркање. Затоа што не е прекомотна па да се обиде, да бе, можам Лаганица, сигурно. Да. Нити па е претешка да се откажеш у старт. Неко ти си веќе инвестет у ова, веќе си тотално инвестиран. Абе, знам дека можам до тука и са
дај да не утнам и дрри, малце плюс. И не плюс. Знаеш дали може. А и не сум сигурен. Ама па и не се откажуваш. Ама... Доволно малце потешко. Доволно малце потешко над тоа што мислиш дека можеш, самото прифаќање на таков предизвик е еден од... И пробувањето. Еден од факторите кои што може би ке те, најверојатно, со голема вероятност, ке те внесат во флоу. И видите еден прост пример, бе, ние не отидовме одма на 60-ка трка, на трејл, со неисточан. Да. Малце по малце. Да. 30, 40, 60, 80. Или, например, тоа во... Ама било... не идеме на стотка директно, сакам да кажу. Друг пример за тоа ти е... Еве со тенис примерот, или нека биде кошарка, две екипи. Ако едната екипа е премногу подобра од другата екипа, оваа послабава, што нема да игра у флоу, мачен. Мачен ќе биде, ќе откажано унапред. Буквално. А и овие другиве што се препосилни со 50% од другиве, и они исто ќе... Мислиш, најаката кошарка ќе ја покажат и едниве и другиве? Не. Али кога имаш судар на титаните... Ама ако се тука некаде, по сила, да ни едниве не се сигурни, да обовие исти ко нас се или малце појаки. Малце да се плашат едниве од другиве. А и овие, а и другиве од првиве, абе, овие се ко нас, абе, да не се малце појаки и тогаш... И... Не смееме да изгубиме тогаш... по градско дерби, па ова. Па... И двете страни ќе ја дадат најдобрата кошарка. Тоа е еден од факторите што... Иначе има многу, by the way. Така де? Тоа е, е за напред. Тоа е со самото прифаќање. Ама друга интересна техника за како да влезеш во флоу, ако веќе си он, со тенисот, што го, ти шо го кажа, focus on the ball. Да. Тоа не е за джабе кажано. Оти шо се случува? Ако веќе се фатите себе си во... Касика, не ви иде више. Еве. Пак тој блокот ке што си на аутопилот, ама погрешниот. Погрешниот, да. Е пак искористиме тенис метафора. Играш тенис и не ти иде, утињаш топки, почињаш се критикуваш, гледаш у публика, се плюкаш, почињаш да мислиш. Ти 4 гема губиш. Да, до кога ќе оттрпам, бла бла. Една од скоро сигурните техники што ќе те извади, ќе те извади од тоа е, и овој што кажува, не само фокус на топчето, фокус на резките на топчето. Зашто? Затоа топчено од таму на кај тебе лета со 100 на саат. Скоро е невозможно ти резките да ги видиш. Ама ако се фокусираш да ги најдеш резките, дури ќе ти се успори. Ако ти резките ги бараш, тоа значи дека ти топчето секако си фокусиран на топчето. Ти топчето више не ти е ни предизвик. Сега ја резките да ги најдам како ротираат, тоа толку многу ти го преокупира јас еден. Јас... Толку многу ти го обзема целиот фокус на една најситна тривиална работа, што е скоро и невозможно успешно да ја завршиш, што не ни останува ништо друго освен се друго да е на аутопилот. Играњето, замавите, трчањето, ракетот, кај да оди. Ако ти толку многу си преокупиран со резките, а топчето веќе дошло, ти мора да вратиш, тоа ниво на апсолутно фокусирање на скоро и небитна инситница е една од техниките како или да искочиш од ламп, што се вика, или ако што туку почнуваш, да влезеш, односно да се препуштиш себе си на јас 2. Јас 1 ке работи цело време, ама задачата му е толку мал, обземна, што нема време он да те критикува, нема време да пцуе зашто си вратил, нема, он е стварно... И не разликува, да, стварно е така. Кај бе? Он не разликува дека ова тривиална задача. Ти му ја даваш и да сме осетили, и ја седа не резонира. Е, шо ме замараш, да? Резките ките. Не, он сериозно си ја прифаќа. Не, да, ја резките да ги фаќам. Цел надправ, само резките ки ги гледам. Дур се свестиш, 2 саата меч поминале. Си победил. А телово има изиграно најдобро што може.
Да, така е. Е, ова ја actually го користам. И се луѓе ќе ги интересира како се користи ова. Утркалото ги бараш. Знаејќи го ова, аудор, можеш да си смислиш најразни начини. Абе, добра, ама се возиш. Еве за песна са, преквчера. Преквчера. Шо бараш? Преквчера возев дома на тренажер. И а на тренажер, добро. Што е добро? На што ќе се фокусираш, на дзидото у собата? Не, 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 нема надворешна опасност. Ти со 50 на сад возиш, човек, замисли на водно. А, не, не, за надвор е друга техника. Е, добро, за тоа мислам. Ти објаснам за надвор. За надвор друго се случува. Добро, ајна, спуштај, не ти треба техника. За надвор друго се случува. By the way, барам максимум перформанс од телото. Збориме за таква, за таков предизвик, за таква, за таква околност у моментов. Дискомфорт, тешко не ово. И правев VO2 Max sessions. И некои 3x3, нешто такво. Не сум дојден до 4x4, ама нешто 3x3 беше. И од предходни сесии знам отприлика некој аверич на вати колку ќе биде, што значи возам дома на тренажер. Што значи очекување? Ако таргет. Не е очекување, поише ко еве сега ќе видиш зашто ми се најде. Оти на дисплејчето, кај што ги гледаш статистиките, има и каденца, има и, не знам, виртуелна брзина, бла-бла, глупости, пулс, свари нема в пулс тогаш. Ама... Тебе ватите те интересираат? Не ме не интересираат. Не те интересираат? Не ми се ни битни ватите. Я знам кој ефорт е VO2 Max. На крајот на трите минути треба да, да не така, можеш да вратиш знаеш више. Знаеш како се осекиш. Знам како треба се осекиш. Yeah. By the way, тоа го имам и запишено интересна работа за процесот на тренирање. Знам како треба да се осекам за VO2 Max, ама толку многу се прецизни овие power метрите и на тренажерот, и на педалите, и на се, што, не знам, мери 32 пати во секој завеслај вади такви points. И сега, за да не ти стане пре онакво... Екранот... превариабилна бројката да рипа, оти ти у било кој момент не стискаш исто, сагаш. Ти вади просек, и он прави некој трос 3 секунде наверич, 1 секунде наверич, нешто тако, не знам, мери 20 пати у секунда, бла бла, ма битно пак доволно често се менја бројката. И сега, например, ја ако сум си рекол, ај сега ти ја држам 320 вати. Не е 320. Секоја секунда е 314, 321, 317, 323... Ја се обседнав. А со тоа? 3 минути да гледам тачно, да го погодам, да бидам што почесто баш на 320. 320, 319, 320. Ама не мислам на нешто, светот не постоеше. Собата ја снема, дисплеот го снема, ја... Очите, јас само од тоа имам меморија во тие 3 минути, ја имам бленкинг. Да бе, све. Ја немам сеќавање. Ја у тие 3 минути од животот мислам дека... 320. У окото ми има само бројче, вака едно делче од дисплеот. Сега ги гледаш бројките. Сега ги гледаш. Тоа ми е сеќавањето и како игра бројката и јас со сета моја концентрација... се трудам да ја бидам што поблиску и што попрецизен и што поконсистентен на бројката 320. Ама ти викам, секоја секунда менја, а ти правиш, например, измеѓу 90 и 100 RPM завесла и у минута. Значи тоа е каденца, значи ти го апдейтираш тоа по повеќе пати у секунда и тоа нон-стоп мрда бројчено. И сега, ама тоа е како инструкцијата, иди купи леп. Сега ти не мислиш како одиш до продавница, така и ја. Инструкција. Гледај во... 320. Кецо, ти вика гледај. 320, толку. Ти тело праиш, што ќе праиш, ја немав контрола врз... Имам, ама немам, нешто, многу тешко се доловува човек. Та бе? Имаш, ама немаш. Мене инструкцијата ми беше 320. Ја понатака осекав како... прилагодуваат нозете у кој момент на завесла од стиска влече за да га држам конзистентно. 3 минути помина. Еј, пауза. Излезе. Дали беше VO2? Не ми беше тешко.
Заборавив на заморот. Тоа ми беше поентата. И од тогаш ми се врти еден квоут што ги имам слушано пред милион години. Funny how pain goes away when you forget about it. Така е. Чудно како снемува болка кога ја заборавиш. Ја заборавив дека сум изморен. А VO2 тренинг е... VO2 е цркање. Макс. Маваш макс. На секој ефорт треба да доеш до макс. Ја на 40 години максот не мерев на овој тренинг, ама знам дека докај 185-6 стигам се уште. Значи ти си три пати по 185-6. Да. Ненормално тешко е. Што би рекле стари, дека ти ќе го голтнеш срцето, ќе да, го пилкнеш. Да, бе, осекја што, чукам, а човек, ја 20 години го правам ова. Да, тоа... Јасно, ама, не паничи. Ја, од што знам колку е ефортот за VO2, за тоа што се обседна со бројчево, завршува, ја за... Од шо... Ја не приметив дека... И 3 минути трите и минути поминаа, сваќа, што ти одма под тоа бројка е штоперицата. Ама и таа не ја примети. Не ја гледам, бе, ти викам, мене усекјавање ми е ватите. Одма под ватите е штоперицата. И правеше 21-19-21, стана дое многу близко да си ги. Да. И тука си цело време. И после на тие 3 минути беше чист, а вери 420. Лудница. И имаш... А надвор шо преш? Како се... У, надвор е... Зашто е зајбано? Друг е... Не си сам. Имам повеќе примери за надвор. Не знам ти ако сааш да си оти, ќе останува само јас зборам. Голема работа. Ја примери у пештерата, влага ми трпи се, тоа е. И после тоа умираш. Сличен пример за ова со надвор, со фокусот, е кога си на трка, некако... велосипедските трки сакал некел ти си јас еден ти е преоптеретен со да не да неам судар да неам суд затоа што да. Ти си во група од стотици байкови со кои што се допираш да бе јасно и идеш 50 на саат и еден од друг сме одалечени у сантиметри и кога се возат низ булевари, низ улици, низ градови, па после искачаш, па у горници, па у долници, па се менјаат групите, па се напаѓа, се бркаш, значи ти си толку обседнат со број 1 да не загинам или бар да неам повреда, бар да не паднам, оти ти паднеш ли? Еве вози 50. Вози со кола 50. Отвори врата и скокни. Да бе, јасно. 50. 50 е дозволено у град. Да, луѓе мислат на точак кумало кога возиш така. На точак кумало. 10-15 на саат. Збориме на рамно, на булевар у град. И Тур де Франс е малце, 200 души. Јако идам на фондат, овој илјадници се мери. Така. Е, сега, ние не сме 4000 тука на улицава у моментов, тоа е развлечено стотици метри. Ама пак бе, чу. Ама у овој радиус, у кој што ако еден прдне, јасно, 100 души паѓаме. Сваќаш, и сега... Вие сте како едно. Тука не можам да се пофалам дека ја активно некоја техника сум применувал. И демек... Ама и не снимам... зависи само од тебе, може други да се фукне у тебе тука. Е, и за тоа што сум ја преокупиран со да не паднам, да не се удрам, кој е до мене, дали се допираме со лактите овој, и треба да не гледаш многу пред тебе, треба да гледаш неколку 2-3 точаци пред тебе таму и така, некако ем си апсолутно фокусиран на една работа да неам судар, а на друг начин си и некако тотално отворен со фокусот, па се да абсорбираш од околината, за ти викам, ако некој од наму се чепне на тротоарот, уверижна реакција, отидовме сите. И тоа се деси. Еден од наму, так, дали се подбутнале раменце овој оно, не него, отпосле сва, значи, еден таму се чукнал, ја само у еден момент гледам како домино, како спага. Карти, како домино, та групата пред мене. Не, едно 5-6, 10 или колку беа, само починјал така та. И ти сваќаш дека та и ќе налеташ? Е сега, ја ова ќе го раскажувам неколку минути, ова трае 7 стотинки. Значи,
у моментов сите сетила, почињаш да мирисаш изгорена гума. Оти кочници вриштат, дискови, гумичките, звуци вриштат тие кочниците. Да, да, јасно. Бандажите. И почињаш да слушаш како која паја карбон точак на асфалта, многу специфичен звук. Аха, и срце те боли. Ти го знаеш. Так... Срце те боли карбон на асфалт кој ќе пајат неколку. И ги слушаш. И, значи, ова трае, ти викам озбилно. Ама не, таму не пред тебе се... Вака, вака, лево од мене... Ти најде тебе вожњата у тие паднати. Не, така? Не, ја у истата се стотинка знам, ја паѓам. Аха, си прифаќаш, готов. Јас сум готов. Нема, мојата реакција е, еве го... Факт. Јас сум сега имбрејс, да кој ќе паднам, да не загинам. Оу. Сваќаш? Ти на шо се спремаш, у ствари? Јас некако се поднаместувам... За кој ќе паднам, оти го гледам дека ќе мавам директ удар во паднат точак пред мене, што значи моето паѓање ќе биде летање салто напред. Овие со се точак. Овие ти знаеш, можеш и косо да паднеш па да се лижеш по асфалтот. Моево веќе да сваќам, веќе сваќам дека овие домино паѓаат пред мене десетина метри и мене ќе ми се погоди дека ќе мавам директ у паднат точак. А by the way, и паднати луѓе. No. И са, у таа милисекунда, вое до мене, имам ли кај да бегам? Немам. Немам лево-десно кај да идам. Јас правам имбрејс, дека ќе се превртувам. И дали за тоа што бев не размишляв за други ствари, јас од наредново немам сеќавање дека сум му кажал на телото да направи. Јас скокнав со точакот. А, онака. Целосно. Да, бе, да. Што не знам да правам. Не знаеш скокнеш за точакот? Знам, ама не така перфектно двете трка. А, добро. Предно па задно, не? Предно па задно или... Можам малце со клиповите да го повлечам, ама не толку. Ама ово идеално, валјда било. Ја го прелетав, тој пред мене, ама... Чекай, овој лежи, ти водиш... Е така, да. Овој лежи пред мене. Овој лежи пред мене. Јас скокам, ама не скрос за да не го допрам ич. Малце по него возиш. Туку по е така. Задното тркало. По него си возам, по неговиот точак, не човекот. Така, така, јас. По неговиот точак, ама не со цела тежина, не сум ја на патот. Ама ја не знам како ми е направено тоа, не му кажав на телото. Следна сцена возиш. Следна сцена јас сум на чист асфалт. Нема пат. Никој пред мене. И позади мене 100 души на асфалт. Се сврте да видиш? Да, затоа што мојот тиммейт падна. Тој со мене што возеше поздрав до Мишко. Он не го направи тоа. А се влечеме. Ти сам не знаеш како си го направи. Ја не, ти викам, ја сум толку обземан у ситуацијата. Ја немам сеќавање од како... Ја не си кажав на себе си рипни. Ја готово бе фатен дека ќе ми мавне предно тркало и ја ќе правам колут напред. Ама и ти не си бил сега self 2 ќе се активира и не, не, не. Едноставно се дешало. Телото само нешто израчунало. И ти сам не знаеш како го да рипнеш, да абсорбираш, да напреш и пуп. Следна сцена, возиш сам. Празен пат. Група оделена пред мене. Пола секунда само се вртам ја кај Мишко паднат, ја морам да шпринтам, да не ја изгубам групата. Сам си сам год. Шпринт таму, имаше друг тиммейт со мене, па поди оп, Мишко дое цвер невиден, паднат, не стигна. Браво. Е, тоа е. Али да, кога само сака. Не, ја ќе те прашав, дали ти имаш меморија од кошаркарски флоу? Па не, зашо... А ја ќе раскажам една случка и ќе ти текне дека си имал многу. Не, не, сум имал, ама немаш меморија ти од флоот и колку ми беше убаво, шо почеш ли готово искачаш? Не, отпосле да ти да знаеш као или неколку акции или цела утакмица, не. Пати пасови као што сум давал или ова. Несвесен. Несвесен, ама нереално. Викам, како го направив ова? Е, такви човек. Да, ја стално дав бесни пасови. И види интересно, ми мојата една што ми текна спрема, мислејќи за епизодава. Перфектно, како силата да нема тоа.
Ама тоа е уствари. Интересно е едно нешто што мене ми текна, беше една ситуација. Ситуација агли, не знам. Кога ја гледаш ситуацијата пред да се случи? Да бе, стопати. Леле, човек, мене тоа ден денес ми е едно од врвните искуства у животот. Значи, тотално сега можам цела ситуација. Значи, да, јас сум у одбрана и нападот дава малце погрешен пас и сега ја веќе ја гледам, ама ја и днината ја гледам. Сега ја, моето искуство и ден денес за тогаш е дека ги гледам наредните 3 секунди што ќе се случат пред да се случат. Дека овој што ќе се залета за тоа што не е добар пасот, нема да ја потфати, ќе тргне топката на кај аут. Ако ја фатам сега шпринт, ќе стигнам пред него, ја ќе треба да скокам од линија и знам дека тој мојот играч ме знае и дека он ќе почне залет да прави и дека ја ако скокнам од тука и ќе ја фатам и само ќе ја подам маму и него ќе му биде лесен леап. А се десило и малце да усереш така и да се полудиш од нервоза колку што знаеш дека било пред... Сигурно, ама интересно со ова сеќавање што ја го гледам ова пред да се случи. И после се случува... Секој добар пас е тоа. Ама од случката и од тоа што ја го видов, ми нема разлика сега главата. Да, да. Јас сега кога се сеќавам, не знам дали се сеќавам на тоа што го видов у иднината или од тоа што вистински се случи. Ја не бев присутен, че ја у некој паралел јуниверс бев. И сакаш да има снимка за да се видиш после. А нема никад. И после многу години читам биографија на Бил Расел. Центарот на Бостон со овак. 11 прстен. И он раскажува за истава, за истото искуство, што и покрај и лјадници над превари, на две раце дали број утакмици у кои што така се осекјал, ама скоро цели утакмици. Тоа е многу тешко. Вика како да... Не само да знаев... Out of body experience, не ли ги вика? Така го раскажу. Ама вика, не само што знаев ја што ќе направам и моите играчи што ќе направат. Знаев и противниците што ќе прават. И во која ми кај ќе одат. Ама вика, не можев на никој да кажам. Оти ако кажам, готово. Тури му курат вози. Леле, чуја го читам Бил Расел тоа. Тоа е the flowest of the states. The definition на flow. Definition на flow. Знаеш што, приметиш ли момент дека си во автоматски готово, искачаш готово, много, много готово, глупо, че, че. Која зебана работа е. Е, може се... Не, не го... И уште едно flow мора раскажам. Ајде. И ми е тркачко. Ама не од која бев репрезентативец атлетичар, иако имам една таква 200-тка у flow, оваа ми беше која више спрема в полумаратони, маратони. Идеме у Франција, на некоја посета одмор, не знам што. Ја искачам шорци мајца у мене, ни вода, ништо. Нити Google Maps, појма немам кај ќе одам, само од запамтено географски кај се наоѓа градчево, знам дека ако отиднам као источно, за кратко ќе излезам од градот и после шума, така го видов на мапа, дека шума. Ја трагам. И како влагам у шумата во Франција, секоја можна патека така убаво маркиран, а многу патеки. А ја мислам дека ќе влезам ко шума водно. А, и мислим ја така. Една, ама не, 2-3 се. Две-три се, ќе фатам оваа, ќе идам по оваа 20 минути. Ако не е таа друга. Ќе сфратам таа и тоа. Не бе, човек, една, друга, трета, па имаат имиња, па едно време почнав да ги, ај ќе памтам по кој... како улички, како трејл имиња си имаат знакчињајни, руде нешто, руде муа. Све е ру таму. Руде муа. Еј, ова, кај бе, 7, 8, 10, рудо се, а ја трчам, трчам. И тоа изгледа ме обзема. Со ру? Со вие ли ги пратиш? Со да меморирам кај, по која патека сум фатил, за да знам се вратам, човек. Нема, трчам 15 минути, да, знам дека ќе отиде тука сати пол, сигурно. У тоа време мене може тоа 20 км ме фатило. Сигурно. И после некој време више гледам, 45 минути помина, дај ке се враќам назад. И вртење назад, и ја после 2 минути сваќам свирки. Појма немам кај сум.
Pojma, nemam. Ni jedno ru. Ni jedno ru. Ne znam. Ne znam. Na, pišu, ama džabe pišu. Ama čovjek, ne raskrasi, tamo stigaš vaka i sa sedum pateki. A biti jedna. Jedna si joj. Posle 300 metra, ne posle 15 minuti trčanja, posle 300 metra, drugi sedum. I sad ti... Mnogo brzo, mnogo razo se patiš. A ne moješ ni pa sve kao, aj se pravo da držam. Ne se pravo. Pravo, to tuka je malce levo, tamo je malce desno, pa ta ti se videla gadna, pa tuka imalo ubava šum, pa tuka livada imalo, pa tuka... I kako se vrati? I čovjek, i ne znam zašto, ama si kažav, zastanav, i sikam, i dali mi doje ubavu odmorot, i sad trgnav pa da trčam. Ama nazad. Da se vraćaš, mislim. Da, znači ja ga istrčuvam 45 minuti, bukvalno zastanuvam i sad se vrtam 180 stepeni, ajmo nazad. Počinjam, nema ni, ti vikam, ni 50 metra, ne znam kaj da odam. Pak sedam pateki. Stoji za sekunda, ok, izgljaja pogodi jednava, ja vikam jednava, ta sa, posljedna mi je, najsveža mi je, ova je sigurno, ama od odmorot, ubavo se osjetiv i koja trgnav se ja za nazad, mnogo dobar pace fatev. Da trčam mnogo brzo. I na naredna raskrsnica... Samo ideš je. Da. Se pušti. Rešiv da ne rezoniram koja je. Ne sudiš levava, desna. Rešiv trčaj. Trčaj. Run for... Koja ki ti dojde? Da koja ki ti dojde? Mi se ide nekako me vleč. Po... Animalistički u život se nemamo sekjano narednite 30 minuti nazad. Ne 45. Znači pobrzo. Zato što letav. Letav. Ne se opišuva den denes ne znam što pejs idev, ama od kako vek je prepoznav da vlagam u gradot, znajev da imam uše desetina minuti do doma. To беше all out, to ja u život tako nemam trčan, to se sigurno lični rekordi na 1, na 2, na 3 kilometri. I den denes ne mi je jasno niti voda se napiv, tije sati pol, niti izotonik, ništo, ništo, čovjek. Ja bev životno na instinkt, samo zato što si rekao, ne misli. Ja u fuck, by the way, sigurno su mi dal pobrzo od 3.20. I po dolnicu odiš? Ne, ne, ovo je ramno. Lele, isto to ja govorim. Nije šuma u Makedoniji, poistovjetujemo sa planina. Ne, ne, ovo je ramnica. Tako, tako. Sve što ti kažu, ovo je ramno. 3.20 ritam sigurno na kilometar. Letanje. Ama kaj će misliš ti na toj pejzbi? Čovjek, samo se rekao, ne misli i nekako si ja gledav šumata... Si zamisluo, lele, samo že neko je životno, ki vidam neko lisica, ki pretrča, neko jelen, nemaše, ama ja taka se zamislim, da kako u takva šuma sum se, ja od volga bi se isplašil malce, poježe nego. ne beše to toliko divo se, pak si na, ne znam, 10 km od grada. I nekako, i koga i da doješ raskrsnica, ja u trko samo neko ja fakjam, za 20 minuti go prepoznav, ej, ova beše jedno hipodromče na izles od gradot, aj se ja više znam, tuka je bulevarot, a... I valjda si usporil veke toga? Ne, togaš shvativ koliko brzo tačam. E pa to ne li ti izvadi? Ne me izvadi, ne znam zašto. Ti veke, metak produži. Veke i energetski od sistem bil, i ja veke, da veke izlegov od flow, i shvativ, daj pobrzo, zašto ne sum umoren? Не бев задишан човек. Колко хубаво. Си кажував, зашто не си задишан? Побрзо. Побрзо, побрзо. Зашто не се задишуваш? Побрзо, побрзо. До врата. Джабе. У пун шпринт застанав на влез. И ден денес тоа не објаснива. Појако од точакоте? Добро, точакот преживеав. Иначе да, вака како лично iskustvo tu preko highlight u života od takvog aspekta, znači ne moguće nešto.
Ајде, давај книга. Не. Which brings me, ме носи до уште една од техниките. Ау, да, каже прес. Кога? Да се вратиме са на книгава. Окей, сепак за сето ова, за секој пик перформанс предходи и тренинг. Току така сега ја и ти на резките на топчето се фокусираме, топчињана ќе летат у Вардар. У Вардар. Е, ама, предходи многу илјади сати тренинг. Зависи от твојата струка или whatever. Важно за сепак и физички и психички да си можеш да имаш на што да се повикаш. Не, и подсвеста да има на што да се повика кога треба да влезе у флоу, треба да се повика на тие 10.000 сати тренинг. Тачно. Ама свеста, и тоа јас два, ќе се повика на чувството што си го имал кога си го изведувал перфектниот удар на тренинг. Чувството што си го имал кога си го изведувал перфектниот лифт. Пластично кажено, кога ќе ти стане... како ви кажа, како лубеници да мавам тенисерите. Да. Толку е голем. Или обрачат на кошот кога е 2 метра. Огромен. Така, или... Тоа е чувството што... Или топката, футбол. Стеф Кари кој ќе шутне и за или... ти знае дека влага. Така. The perfect release. Знаеш, ама се повикуваш на... Кога си во тренажен процес, треба да си mindful, да имаш свесност за што осекаш у моментот, за чувството што го имаш, и за тоа е многу важно да си присутен во моментот и додека тренираш. И ова, by the way, ако се референцираме сега и на Арнолд и Blueprint, и едноставни работи како бицепс, да, бе, значи, на има разлика дали истите 10 репс ке ги праиш дур скролаш на телефон или со мозокот ке бидеш влезен у мускулното влакно. Дур се кине да го осетиш. Дур се ке вака да го осетиш, дур се да бидеш тука да... ко преска со бројчето. Да немаш меморија, бе, дека има теретана тука, бе, светот да престане да постои. Ти бицепсот. Ти бицепсот. Истите 10 репс ке бидат други. Тачно. Е така и со... Intentional тренинг се викат. Е, интеда. Намерен. Со намера. Имај, биди свесен, имај свесност и со намера биди во тренажниот процес за да го запамтиш чувството. Ти ке го запамтиш свесно, ама и телото, душата, мускулот, нервите, подсвеста и сето тоа ке се повика на тоа чувство. За утре ти ко ке даеш инструкција, удри го топчето, чувството да биде најдобро, на најдобар начин да го удрам топчето. Ја памтам цел тој сплет на мускули, нерви, емоции, црева, срце, бели дробови, дишење, рамо, тајминг, физика, се, некој си супер процесор у нашаво тело и душа, NASA компјутер, го прерачунува тоа, ама се повикува на чувството на перфектниот удар. На чувството на пик перформанс. Тоа ми беше последно оставото. Тоа у тенис е the sweet spot на ракетот, устори. Е, да. Знаеш кој ќе удрам. Да. Кој ќе удрам, ќе знаеш. Е, тоа ќе знаеш, е тоа тоа, устори. Наредна сега е... Сега книга ќе излкача на оваква, ама јас уште не знам која. Кај ќе искача? Па на екран. А, ќе искача, да. Ама јас ја читам сега. Ти кажеш, наредна. Under Saturn's Shadow. Пак некоја со планети. Не. Не. И морам и малце да ти дам вакво. Значи, под сенката на Сатурн, ја имаш на Audible, Сатурн е римски бог, кој што си... Не. Ајде. Кој што си ги јадел децата за да ги сопре да не му ја узурпираат моќта. Тоа е зошто е Сатурн. Да, е. Мен, мажите, се имаат психички и духовно... Психологи. Да. Јунгова психологија и аналитика за мажите кои што заради овој оваа метафора на
богот Сатурн кој што си ги јадал децата за децата да не му ја узупираат моќта. Мажите носат со себе и се длабоко ранети од ова легаси. И психички и духовно. И ова... Збориш генерално? Зборам... Или внатре во книга? Зборам за човештвото. Добро. За мажите у како човечки вид. Книгава е негде 80-тите. Авторот Джеймс Холис беше на Хюберман подкаст гостин лани, мислам, и една од моите... За ова зборуваат? Или генерал? Не. Вај да не има една книга? Јас така дознав за книгава. Аха. Како сум ти кажал, мислам. А вреди, мислам, и подкастот да се гледа плюс. Да. Чепка, малце овона, ама ова му е далеко, ова е, ти викам, негде 80-тите. Сакав да напоменам дека е многу, 40 години се поминати, не е ова ништо актуелно сега. Да, не, па ти слушам, искр. Да не сватат луѓе дека кузнеш о... Не, дека сакја збориме нешто за машко здравје и знаеш, не. Денес шо е актуелно. Јасно, глупости, готово. Не збориме за тоа. Ова е Јунгова психоанализа. Овој психолог пишува книга, значи ова е пред 40 години, и се анализира некои сенки кои што ги има приметено како патерни, што ги има во мажите. И пробува да објасни зошто. И не е джабе зашто ја користи метафората на Сатурн, кој што бил тој римски бог кој што си ги јадел децата. Very nice. Тоа е книгата за наредниот месец. Поздрав, чао. Thank you very much. Чао.